Штедење ке има, рестрикции ке нема. Владата на денешната седница усвои сет препораки за домакинствата и компаниите за тоа како да се штеди потрошувачката на електрична енергија, а за државните институции и објекти пак сет задолженија со кои се предвидува во нив да се намали потрошувачката за околу 15% и со тоа да се заштедат околу 130 гигавати струја. Исклучување на амбиентални осветлувања на фасади, споменици и плоштади, минимално осветлување на улиците и патиштата се само дел од мерките кои ќе бидат видливи надвор. Во државните институции ќе се ограничи температурата на 27 степени во лето и 20 во зима. Замена на светилки со штедливи, гасење на компјутерите и светилките по завршувањето на работното време се само дел од предвидените задолженија. Исклучување на светилките кога се напушта просторијата или може да се користи дневна светлина. Печатење само на оние документи кои се потребни и онолку копии колку што се неопходни. Да се исклучуваат сите компјутери по завршувањето на работата. Се препорачува до јавните предпријатија во рамките на буџетите инсталирање на колекторски системи за загревање на вода. Во секоја државна институција ќе има лице задолжено за спроведување на мерките и контрола, и тоа ќе мора да поднесува извештај секој месец за вкупната потрошувачка на струја во изминатите 30 дена, која мора да биде најмалку 15% пониска со онаа од истиот месец минатата година. Бектеши е дециден дека рестрикции нема да има освен во случај на голема хаварија и испад на системот, но и тогаш е договорено непречено снабдување со струја од странство за големите потрошувачи. Не очекуваме да имат рестрикции во Северна Македонија. Сега да дајте Господа не се случи некоја хаварија, а дополнително на тоа, за да се обезбедиме целосно, јас сум разговарал со раководството на Министерството за енергетика во Србија, исто така со Бугарија, да нема запирање на прекуграничните капацитети, како што тоа се случило во минатото. Директорот на ЕСМ пак соопшти дека во моментот работат со расположивиот полн капацитет и дека се складираат залихи на јаглени мазут од увоз и собствен ископ за предстојната сезона. Најголемиот производствен капацитет, РЕК Битола, ќе почне да работи со полн капацитет од ноември, кога треба да проработи третиот блок кој лани во ноември беше уништен во хаварија. Очекуваме крајот на септември или почетокот на октомври да пристигне еден од трансформаторите и во крајот на октомври веќе да видиме во полна капацитетност со РЕК Битола, за да може еден од блоковите да влези во краток ремонт и потоа во периодот од 1 ноември до 30 април, додека трае грејната сезона, да РЕК Битола работи со можност со три блока, односно со максимален капацитет. Владата на следната седница ќе донесе одлука за прогласување на кризна состојба во енергетскиот сектор, која би стапила на сила во исто време со мерките на штедење, односно 1 септември, и ќе трае до крајот на месецот, додека во топлинскиот сектор ќе трае до крајот на грејната сезона.